Граѓаните на Кочани уште еднаш да ја покажат хуманоста на дело, повикува Тоши Илиев од Кочани, кој што и годинава по осми пат го организира хуманитарниот концерт со наслов „По патеките на Тоше“. Ќе се одржи на 28 јануари во спортската сала во Кочани, со почеток во 20 часот, со една единствена цел, да и се помогне на 9-годишната Ивана Алексова од Кочани, која боледува од церебрална парализа и чии родители немаат финансиски средства да го платат лекувањето и терапиите во Белград. На три терапии Ивана веќе беше и се чувствува подобро. Една терапија чини над 1500 евра, а се потребни повеќе терапии. Организаторот Тоше Илиев со концертот ја продолжува хуманата мисија на Тоше Проески, кој што пак, додека беше жив, му помогна на ист начин со хуманитарен концерт во Кочани за негова операција. Токму и затоа концертот се одржува секоја година на датум блиску до роденденот на Тоше Проески. Во денешниот концерт ќе настапат голем број на локални музичари, како што се Петар Малинов, Театро Бенд, Оливер Стаменков, Драгана Јорданова, Сања Златкова, Дарко Стојчов, Кристијан Петров и Јован Стојанов, а од познатите, односно од популарните македонски изведувачи ќе гостуваат Наташа Малинкова, Филип Пецовски и малата, но прекрасна Мина Блажев. Ова е осма година по ред на одржување на концертот. Претходните седум беа организирани исто така за помош на наши сограѓани на кои им е неопходна помош. Влезницата и годинава изнесува 100 денари, а концертот ќе започне во 20 часот. Сите хумани граѓани кои што можат и сакаат да донираат за малата Ивана, да може да застане на нозе, ќе можат да го сторат тоа на телефонскиот број за донации во Т-Мобайл 070 143 183 и на жиро сметката во Унибанка.